ми се свија во годинешната организација, бидејќи доручекот гледам по-добар од минатите години. Друго, се е супер. Тоа. Прв пат камувате? Не, скоро секоја година одиме. Да? Да. Зависи, некојаш да, некојаш денес ке, вој пат ќе одиме во сабота, така да само два дена. Од каде ни доаѓате? Од Скопје. Супер, одлично, многу сум задоволен, многу ми се свиѓа. Ние во принцип сакаме кампување. Стално сме тука секоја година, веќе 5 години поред, така одлично си поминуваме. Дали имате добри соодветни услови на могилата на непобедените за кампинг? Одлични се условите, супер. Презадоволни сме. Одлично е, неам негативни карактеристики да кажам, значи многу е фино, убаво е. Четврта година поред кампувам тука и така задоволен сум од услугата, од домаќините што се во кампот и така, супер. Од каде ви доаѓате? Од Скопје.